Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Добро дојдовте сите вие, кои случајно залутавте на оваа програма, кои не сакајќи притиснавте погрешно копче на вашиот далечински управувач, кои не знаејќи влеговте во егзотичниот свет на загубени мистерии, наречен Досие Скопје. Оваа епизода им е посветена на 50-тите години, години во кои умре Јосиф Висарионовиќ Сталин, Американците ја нападнаа Кореја, Французите заминаа од Алжир, а Чак Бери ја отсвире Џони Би Гуд. Светот воздивнуваше по Мерлин Монро, читаше Рип Кирби и за прв пат гледаше телевизија. За тоа време Скопје и скопјани го надминаа петогодишниот план и со голем занес го градеа општеството на самоуправен социјализам на чело со тогашниот свој најголем син. Пази, Мирко, метак. Хвала ти, Славко, спасо си ми живот. Во 50-тите години во Скопје се интензивира градската шема, искачење по кафеани, шпартање по корзо, одење во кино, сунчење по градските плажи. Ин места биле Кермес, Мерикес, кафеаната Зора, кафеаната Крушево, Балкан бавча, хотелот Шара, хотелот Москва, хотелот Македонија и хотелот Бристол. Црно-бели техниколор филмови се вртеле во Кино Младина, Кино Култура, Кино Вардар, Кино Напредок, Кино Братство, Кино Куклен театар, Летното кино и Кино Џабе. Фраери биле оние кои што возеле Фиат, Тополино и Олимпија, подоцна се појавило и Фиќото, гордоста на домашната автоиндустрија. Таксистите возеле Шкода, обичната раја се пентарела по двокатни автобуси. Женските фризури се викале мачкици, а машките се чешлале ко Кирк Даглас во филмот Момчето со труба. Инаку женски се бркале по игранки, тинејџери киснеле по слаткарници, се јаделе Аргос супи, алишта се переле со детергентот Плави Радион, а сабајлечки се сркало кафето Дивка. Сите шекнувале по радиото, слушале Сан Ремо, шизеле на самба, салса, џез и рок-н-рол. И да скратиме, добро дојдовте во Скопје во 50-тите. Кажи зошто ме остави и ме обли со тага, дека среќна заборави, беше со мене ти. Кој ли среќа ми открадна, срцето ти го грабна, сега знај дека секаде ликот го гледам твој. Моите дни знај тажни се, вечно ме мачи тага. Моја љубов, ти пак ке си, се ти проштавам, драга. Кажи зошто ме остави и ме обли со тага, дека среќна заборави, беше со мене ти. 54-та година. Јас кога дојдов на студија, Скопје беше нешто поголемо од 100 000. беа стари хотели, али за нас беше тоа високо градба и која фасцинантно делува. Мислиш да си ти мравка дојдена од некаде. Скопје, од Црнише, кој знам, да не зборам, Кисела вода беше задњата инстанца натака. А од овде, гледајќи вака, десната страна беше негде ка крајот на Рузвелтова, позади фабриката Треска. Измеѓу до Ѓорче, сето тоа го вика економија. Па, земјата кога почна фактички да се стабилизира малку, како економски да почна фабрики да се прават. Се срушија старите фабрики што беа, фабриката Питу Гули што беше, сега што е Континентал. Тука на тоа место беше фабрика Питу, не Кузма Јосифовски Питу, беше кајачница тука. Тука беше, значи, дрварата, па горе беше трошарината, кумановска трошарина. Се работеше многу. Многу доброволни работи. Сабота се работеше, али недела обавезно сме оделе на доброволна работа. Никој не гледаше да краде нити од државата, нити у фабрика ако отиде да работи да земе еден ексер. 8 сата, 10 ќе работиме, 10. Не за пари. Фабриката да стане на ноги, да. Ние бевме обземени, восхитени од идејата за слобода, за еднаквост меѓу луѓето. Се дадовме во проучување на делата на Ленин, на другите класици на марксизмот. Таа држава беше претседател Тито беше. Така беше Тито. Па Раковиќ, па Гилас, па други, па имаше многу, онако имаше. Сега ќе испеам „Селјак оре по кишу и блату“. Селјак оре по кишу и блату, ал министри зидају палате. Ој радениче и селјаче, цео свет на тебе чека спас. Сад су дошли радници на владу, директори нешто више краду. Сад су дошли радници на владу, директори нешто више краду. Ој радениче и селјаче, цео свет на тебе чека спас. Ето, ова е. Чекорат нашите 15 години помеѓу тротоарите во Скопје, како и таму во Белград и Загреб, во Љубљана и во Сараево и во Титоград. Години во кои се менуваме и ние, во кои израснуваме, во кои стануваме ковачи на нашиве денови, творци на нашето денес, господари на својот труд. Излегоа трудбениците во ова првомајско утро да го поздрават сонцето и да ги изнесат своите постигања. Од 7,5 милиони киловат часови електрична енергија во 1939 на 376,5 милиони во 1959 година. Пет пати поголемо производство во текстилната индустрија од 1952 до 1959 година. 6000 килограми пченица од хектар во Овчеполе и Пелагонија. 2000 килограми памук од хектар во Струмичко и Тиквешко. За да бидат светли нашите првомајски утра, а нашите чекори исполнети со гордост. За да можеме да ги кренеме високо рацете во ова првомајско утро, исполнето со нашите песни. И да минуваме со широко насмевнати лица, зашто идеалите на 1 мај се остварени. Другари, другарки, другари. Другари и другарки, пионери и пионерки, работни луѓе и граѓани, припадници на чесната интелигенција. Во интерес на народната самозаштита и цивилната самоодбрана, Скопје во 50-тите години е поделено на четири народни општини. Народна општина Идадија, која се протега од Дебар Маало, Буњаковец, оди до центарот на градот, па нагоре накај железничката станица и Тасино чесмиче. Народна општина Кисела Вода, која се наоѓа во Кисела Вода, што е логично, и го опфаќа и Црниче, населбата Пролет и преку Ново Маало допира до центарот. Народна општина Кале, која ги зафаќа Топана, левиот дел од Чаир, Скопското Кале и Старата чаршија се до Битпазар. И Народна општина Саат Кула, која напредува од десниот дел на Чаир преку Газибаба накај автокоманда. Градот завршува со Водњанска на југ, железничка колонија и Архитектонскиот факултет на запад, француските гробишта и Сточниот пазар на север и воената болница и керамидница на исток. Дури и во овие рамки, Скопје е најубавиот и најголемиот град во Народна Република Македонија. Кој инаку каже клевети и лаже? Овде некогаш се наоѓаше станицата на пионерското вовче, што се обраќаше на релација Скопје, Ѓорче Петров, Сарај и обратно. И тогаш беше многу актуелно, беше вистинска атракција да се дојде овдека, се повозиме со вовчето, а истовремено, една коинциденција, ние на нашите топ листи го имавме големиот шлагер на Дорис Деј, Малото вовче, Чичи Фу. Дури јас го препеав, па оде: „Чичи Фу, чуј, вовчето се јави, брза лета како ветер лут.“ И сеа, нам ни беше вака сврталиште овдека, ќе речевме, можеби не кај Малото вовче, туку кај Чичи Фу. Е, а сега на ова место се наоѓа ова симпатично, шармантно кафеанче Езерце, кај што, еве, се собираат луѓето на деловни состаноци, ручеци, свадби и можеби на некој поинтимно рандеву. За Досие Скопје од Градскиот парк, Ѓоко Ѓоргиев. На 27 јуни оваа година, Денот на пионерите, фронтовците од Скопје ја започнаа изградбата на првата пионерска пруга во Народна Република Македонија. На митингот, по случај предавањето на пругата во сообраќај, зборуваше членот на Месниот комитет на Комунистичката партија на Македонија за Скопје, Васка Дуганова. Потоа, шефот на железничката станица на пионерската пруга, пионерот Љубен Крстевски, соопшти дека е готов да тргне свечаниот воз. Запанте локомотивата и возот тргна. Ползувајте ја, пионери, оваа пруга за што поголеми радости во вашиот среќен живот. Ползувајте ја, учете се на неа и создавајте нови кадрови за нашите железници. Скопје имаше еден белег, едно од тие белези, ја мислам, најголем белег беше Скопското корзо. Тоа беше непоновливо Скопско корзо. Верувајте ми, непоновливо беше Скопското корзо. Е, тоа беше еден ред и поредак. Корзото почнуваше отприлика негде од католичката, бивша католичка црква, тоа е карши Путник. Нешто малку исто. А ќе почнеше, на пример, од Култура, што е книжарата денес, Ристичева палата, и до Путник тука. У суштина идеше од Бристол, али тој густишот, тој правиот ред, тука почнуваше. Тие стотина метра се одеа, па, верувајте ми, сигурно саат време. Тоа беше нога пред нога. Тука се раѓа симпатии, се раѓа љубови. И сега лов на бруцошки, знаеш. Кога е нешто, треба да се виде некое ново челаде кое дошло од провинција, тоги мангупарија одеше тука да види што, какво челаде дошло. Сега некоја женска ако сака со тебе и така удварање, малку. Само нема дојди дома кај мене, како сега имаат станови. На жалост, такво нешто не. Тоа беше само мамка, лов, да се прошацува, да види, да се види што има. А, немаше, тоа мангупациите се на друго место се јавува, се јавува и на игранките кои беа. Што беа игранките? Танго. Валцери. Румби. Самба. Тогаш се прослави познатиот Душко Самба, еден несекојдневно талентиран играч на самба. Имаш во влезната карта имаш 10 игри и ако и придеш на дамата со број да кажеш ова игра, рече, дали е тоа самба, валцер или румба, или не е битно, дали е она слободна. Ако не е заокружена, не смее да те одбие. Ако нагласи некој од музиката, ќе викне банатско танго, тогаш можам ја, на пример, да земам твојата женска, додека свртам круг два, друг ќе ми ја земе. Тука проштевање нема. Ќе си ја даде, па дали му е жена или девојка или пријателка, не е важно. И она мора, не смее да одбие. Тоа беше најголема, најголема не увреда, него простаклук. А може да речат и дамите канат, тогаш машките немавме право да идеме да каниме, него тогаш ќе си ја видиш која женска те симпатизира. Е, тука беше стално тепачки се доаѓаше, затоа што овие од страна си доаѓаше, девојки имаше, па со нив. И интернатциве има клучеви на едни со синџири и со топка. Тие ќе ги стават под палто у џепови, за овие ќе да со шипки, и обавезно, ќе станеше гужва, после секој игранка обавезно гужва. Зашто ќе иде со мене, шаморот ќе удри и еве ти на гужва. Тепачки, малски тепачки. Водњанци со, ред, со маџермалци или со, не знам, таму, стариот дел на Скопје. Имаше една тепачка, знам, чадикот тогаш ѓутек изеде, а дојде еден студент од Битола, го вика Зевс. Прилично јако момче. Меѓутоа чадикот не го знаеше. И го стават Зевсот на врата да не пуштат другите да влегуваат. И не еднаш се дешаваше да има конфликти. Ето, бадна нека група, упадне внатре и отиде игранката. И доаѓа чадикот со својата свита, вика, тргни се. Зевс вика, не може. Вика, знаеш ли кој сум ја? Вика, не знам, јас сум чадик. А он вика, а ти кажи ми кој сум ја? Кој? Јас сум Зевс. Па го фати вака изненада, бам, со главата у коленици му распука муцката и стана општа тепачка и се распи игранката. За жал, тога имаше многу малце од нежниот пол девојки. Момците беа во пораст. Многу повеќе машки имаше после ратот, веројатно тоа е некоја биолошка рамнотежа, отколку сега. Корзо. Корзото е еден од најстарите скопски феномени. Скопското корзо датира уште од 20-ти, а своја еманципација доживува у време комунизам. Ние, скопјани, преферираме корзо од повеќе причини. Прво, ако идеш у кафана, мораш да пиеш, а мораш и да платиш. За разлика од кафана, на корзо се иде за џабе. Дале, на корзо се презентираш себе си као личност. На пример, ако носиш маица со кратки рукави у сред ноември, тоа значи дека сакаш да те видат дека имаш ручни сат. Ако грицкаш чачкалица, тоа значи дека сакаш да те видат дека си бил на ручек у ресторан. Ако не идеш пешки, тоа значи дека имаш точак. Дале. Селјачиште, бе. Дале. На корзо се врши диференцијација меѓу љаксиња и скопски фраер. Љаксето, на пример, иде по селски, забацуе ноги напред, криви кичма, забацуе назад глава, затоа што го вуче родниот крај. А скопски фраер иде малце подгрбаен, обавезно со едната рука у џеп и ногите ги вуче уморно, а уморен е затоа што поминал свашта у живот. Јаксето добацуе по женски со леблеби, камчиња, со цигла по глава. За разлика од јаксето, скопскиот фраер добацуе исклучиво вербално. Шиц мала, по женски со реноме, и чкс, по женски со мрачна биографија. Јаксето на корзо никогаш не знае у која колона да застане, дали со средношколци, бруцоши, академски граѓани. А за разлика од јаксето, скопскиот фраер точно знае кај му е местото. Кај му е местото. Зашто он заслужуе место у историја батка. Е, селјачиште едно. Скопскиот ноќен живот во 50-те години. Дали останаа некои докази или поплавата и земјотресот сѐ ни одземаа? Во потрага по пишаниот збор, авторитетот Данило. Овој пат ќе ви прочитам извадок од описите на скопската кафеана Зора, создадени од перото на македонскиот писател Димитар Солев, под заеднички наслов „Зора зад аголот“. Зора се викаше Зора пред војната, Изгрев во окупацијата и Зора по ослободувањето. До натписот имаше насликано свинска глава и тој траен символ остана, додека фирмата си го менуваше името, писмото и правописот. Пред војната се пишуваше како Гостиона Николе Колиштрковича. За време окупацијата Гостилна на Никола Колиштрков, а по ослободувањето, кога Коле Колиштрк можеше да се напише како што сака, неговото име повеќе не стоеше на фирмата, затоа што по национализацијата сите сопственици станаа анонимни. Зора обично почнува да се полни од 9 наутро, а да се празни од 9 навечер. Поминуваат секакви луѓе. Работници на топли чорби, студенти на нови сокови, новинари на први чашки, службеници на скришен коњак, директори на службен ручек, домаќини на скромна скара, уметници на последно допивање, хористи на тенки шприцери, апсолвенти на бела мастика, амали на точено пиво, професори на домашна ракија, ергени на тазе туршија и режисери на чепкалки за заби. Сите ги служи Славе Вардарец, најпргав меѓу кенлерите, кој го доби прекарот по новиот фудбалски клуб Вардар. Славе го наследи Коле Колиштрк на местото раководител, но преферира да го ословуваат како шеф на салата. Лимениот петел на кафеаната Зора најдобро се гледа од ателјето на Боро Мустаќ. Пред кафеаната си ги паркираат веспите Сашо Снагата и Томе Молкот, додека во неа чита скрипти и подготвува испити студентот по шумарство Севе Топола. Крај шанкот стои Раде Бонсек од Водно, а зад шанкот бившиот бифеџија Митко Самба. Но како и да е, луѓето во Зора не трујат на лошотилак. Трујат на пијалак. Како изгледавме ние во нашата гардероба? Јас се сеќавам, дојдов во едни сандали, немав сандали, дојдов. Голем настан беа гумени патики. Дојде една количина кај Бата, гумени патики. Кој грабеж беше тоа, по тие гумени патики. Тешко беше да се дојде до одело. Оти мораше да се најде или тегет, или црно одело. Кога свирев 51-ва година у циркузот Адрија, тогај купив ја громби штоф енглески, што го имав до сега, до пред две-три години. О, Господе, што беше тоа? Беше статусен символ да се има гумена патика во тоа време. Обавезно со нив и во нив ќе се прошетавме по корзото да ги импресионираме дамите. А девојчињата мора да бидат во долги фустани, со деколте или Така, скромно, во она време. Али искочија некои чорапи. Свилени чорапи беа со оној шаф прекрасен, женски. Кој што за мене е тоа лепота, тоа е правиот шаф на женска чорапа за мене као дубоко деколте. Е, сега се полека се попримаше и тоа што гледаме по филмовите, се попримаше и така, луѓето сакаат да ги опонашаат нив. Обично тие носеа на рацете кожи. Пасарачите на пазар ги правеа тие кожи исто тука, по урнек на тоа, и деца млади ќе купат такви кожи, ќе ги стават, па и одат по улица малку со искривени нос, што ги кривеа носете, не коњаници биле, па ќе одат низ град и така. И се сеќам една наша комшиница, тетка Нада, вика, ќе се појават стаклени чорапи. И јас седам дома и вака го гледам прозорот, и го гледам стаклото, викам, тетка Нада, викам, кога ќе облечеш таква чорапа, дали ќе можеш да свиткаш ногата? Другар мој исто почна да ги имитира нив и еден ден одиме, се отвори тогаш до самопослуга ресторанот, првиот ресторан самопослуга, Коњопој бифета, така го викаа, Коњопој. Што е тоа стаклена чорапа? Тоа било најлон чорапа. Кој ги знае, ние тие термини не ги знаевме тогаш. Народ полно. И шанк имаше голем и парите ги иснесе, вика, дај ми еден виски. Тој го погледна, детиште. Му тури една ракија бела, ваљда беше, што беше. Ја испи, та, чаша да ја фрли. Идеме, век виски пиел, ѓавол виски пиел. Во домовите за физичко воспитување на организацијата Партизан секојдневно кипи живот. Сојузот Партизан е најмасовна сестрена физкултурна организација која во своите редови има на десетини илјади членови од работничката, средношколската и друга младина, пионери и пионерки. Многуте физкултурни домови, справи и други реквизити им овозможуваат на голем број членови да се занимаваат со физкултура, да го челичат своето тело и дух, за да станат здрави и вредни градители и бранители на нашата социјалистичка татковина. Покрај гимнастичките вежби, одбојката, кошарката, ракометот и другите спортски игри во кои младината наоѓа забава и одмор, стануваат сѐ помасовни и омилени. На своите јавни настапи пред многубројна публика, членовите на Партизан се натпреваруваат во лесна атлетика, вишебој и друго. А слетовите претставуваат манифестација на успесите на Сојузот Партизан. Една од големите манифестации, чиј иницијатор и организатор е Партизан, е прославата на родениот ден на другарот Тито. Преку штафетите, на десетини илјади физкултурници носат поздрави на својот почесен претседател другарот Тито, како свое признание за неговите грижи за телесниот и духовен развој на физкултурниците. Младинци и младинки, влегувајте во редовите на Партизан, станувајте негови активни членови. На ова место Скопје научи да плива. Овде се наоѓале популарните скопски плажи: Офицерска, Руска, Градска плажа. Денес пливаат по скопските базени, светски натпревари, олимписки игри, меѓународни маратони и така натаму. За Досие Скопје, од брегот на Вардар, Наташа Мишковска. Во тоа време ми се чини дека цело Скопје беше на стадионот и цело Скопје беше или во Сарај, или на Руска плажа. Плажата почнуваше од Официрска плажа, сега Опатија што е, тоа беше Официрска плажа, па после почнуваше Градска плажа, Градска плажа си беше веќе плажа со објект, со кафана, сандолини се издаваат тука, можеше да се возиш на сандолина, имаше сенки. Целиот народ беше таму, имаше убави кабини, али оној раскош, вака, сендвичи, пијалаци немаше. Од мостот, овој камениот мост, па нагоре. Тоа беше све плажа, меѓутоа главната плажа, што одеа моми, ергени, вака, и за нешто да се види, тоа беше Руска плажа. Јас ќе кажам за како ние се снаоѓавме со тие купачи гачи. Ние чекавме да дојде 1 мај, Скопје домаќините со знамиња тогаш, државни републички знамиња. Ќе завршеше празникот, ќе се качиме на бандера, ќе здиплиме некое знаме, ќе извадиме тоа. Е, сега знамињата, нели, црвено, бели, плави, и црвени наши, и црвени купачи гачи се наши, или плави со трака напред. Кога дојде едно семејство од Холандија и се соблекоа голи. Две девојчиња наша врст, сме зинеле ние тогај, да видиш колено на девојче. Па, а и ќе го мислиш тоа цела недела. Тоа ше, да кажам, бикини, али бикини се знае. До градите. И така, немаше многу, многу покажување, срамота беше. И мажот, и жената, и двете керки голи. Со која се собравме као мечка да игра тука. И одиме ние на плажа, собравме пари да имаме сите, да купиме по едно парче леб и купивме едно кебапче. И ние меѓу себе другарите гризни од лебот и помириши го кебапчето. И така направивме неколку круга. Кога му дојде време да го помирише кебапчето, мојот драг другар, покојни Томе Бучки, он го лапна цело. Знаете што значи у тоа време да човек лапне цело кебапче? Тоа е невидена работа. Тоа као од хоби, ја сакам сега да фрлам атомска бомба у сред Њу Јорк. Лудост! Ние сме носеле по 10 кила лубеница од Зелено пазарче тамо да ја јадеме. И ако ја носи некој помлад, сопне, ќе падне, ќе искрши по пати. Ќе останеме и без неа. Во почетокот на 50-тите, еден обичен филмски музикал скопјани ќе ги извади памет. Сите риби ќе се поплават по пливање, а сите шизици ќе се навлечат на труби и саксофони. На сите гранки ќе се свират живи џез свирки. Шиткачите пируваат, пред кино благајните редици ко за бензин. После социјалистичкиот филмски журнал следува американскиот империалистичко-капиталистички хит, наречен „Бал на вода“. Cabellos de oro, de dientes de perlas, labios de rubí. Dime si me quieres como yo te adoro, si de mí te acuerdas como yo de ti. Y a veces escucha divina que envuelto en la brisa parece decir. Hello? How are you? Sorry. Mucho, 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 tanto como entonces, siempre hasta morir. Me das a mí fulgor, ardor, verdad y amor. О, Боже, па тоа беше прекрасна една музика од еден врвен трубач, Хари Џемс. Ксавиер Кугат и неговиот виолински оркестар. Девојки убави во купачи костими, а тие купачи костими беа купачи костими кои беа во едноделни. Го немаше ова што денеска младите го носат. Арно, ама за нас тоа беше револуција. И оној невиден раскош. Невиден за наши очи, за наши појмови и за наши сознанија. Како се викаше овој првиот наш, што едно 50 пати отиде да гледа ова Бал на вода? Овдека живееше он. Шпато. Шпато беше тата, мата, што вика Србите, за сите нас. Кој музичар у Скопје, врата нека крцне, праша го Шпато Тон, Шпато Тонот ќе ти го каже, земи инструмент тој. Каде бе, Шпато, вика, идам да гледам Бал на вода. Утре беше да слуша, па да после почна он одвои група, така, прочуен Шпато. Од Бал на вода го копиравме рапсодијата на Хари Џемс, Мучо мала мучо, од филмот Млади с трубом, Блуз тангото, многу беше добро. Филмот Арабљански ноќи, Бегино тангото, јас сум го свирел исто него. Исто сум го свирел на џез труба и Млади с трубом. После 48 година, кога стана тоа блокадата од Русија, почнаа американските филмови. Али првите филмови беа каубојските филмови. Каубојските филмови. Тоа беа филмови кои се гледаа по 7, 8, 10, 12 пати. Не можеш ти со еднаш да запамтиш филмот. Овој е Бикот кој седи. Е, филм. Жолтото небо, Поштанска кочија со Чарлтон Хестон, Вера Круз со Берт Ланкастер, Кирк Даглас, Алан Лет, Странец во седло со Рандолф Скот. И тоа беа филмови кои Симеонска ружа, Симеонска ружа сме го гледале по 10 пати, како тоа девојка каубој, знаеш, шарен коњ, плюс тоа имаше милина. Или овија од Мама Хуанита, Еден ден од животот. Тука имаше и музика, имаше жалост, имаше све, имаше да се види во тие филмови. Па, Скопје имаше многу кина. Зборувам за централното подрачје, многу кина беа. И фактички животот се, тој културен живот, да го кажам така, се беше во кината. Кино Џабе беше од офицерски дом. Меѓутоа, тука беше традицијата на прикажување на партизанските филмови. Секој дома со столчето, ќе си дојде столче, ќе си застане највечер, чим се стемни, на соседната куќа од офицерскиот дом, бел екран направен и тоа беше тоа Кино Џабе. Тоа беше на самиот плоштад. Едноставно немаше карта. Е, тука беа, за да помогнат, беа шиткачите на карти, така речени шиткачите на карти. И они се регрутираа од децата, оди купи ми карти. Се во големи редови. Карти се дава за сите представи, се дава сабајле од 9 до 10 сат, мислам, се дава. И тука се влегуваше, е, сега треба карта да добиеш, да извадиш карта. Цане шиткачот беше цар на шиткачите. Он располагаше со карти по 100, по 200 карти. Имавме ние стрипови на, мислам, у стрип, а иначе на цртно, на платно немаше. Па стриповите, тоа време беше, искачаше, излегуваше Кекец. Тоа беше списание од 7 до 77 години. Така. Е, тоа, да купиме такво списание, требаше, немаше пари, и така си. Да паднеш болен у кревет, па да молиш да ти купат еден Кекец да прочиташ. Од стриповите беше само Мики Маус. Тоа е Флаш Гордон и не знам, после уште нешто се појави таму. Искачаше Политикин забавник и Флаш Гордон и Зоро. Грофица Марго, Војвода Нахот, Лорд Варвик или Црна маска. Такви мали романчиња одеа како ава. А тоа е детска работа, тоа се млади љубовни години. Човек важно е да е, кога ќе се ожени, да биде фин и повлечен. А сега ќе присуствувате на неверојатен спектакл. Доктор Блаже и сопругата Милка пред камерите на Досие Скопје ќе изведат сплет на популарни танцови од 50-те години. Досие Скопје presents Dirty Dancing. Eu parezo un idiota perseguindo a maricota e a malvada nen me dá pelota. Vivo dando cambalota, me empeñei como a jota e a malvada nen me dá pelota. Кажи сега да ил не, да знам, ке дојдеш ли на рандеву. И в душа радост се штом јас и ти до зори ке сме пар. 90-тите години најпознати скопјани без конкуренција се скопските глумци. Скопјани ги сакаат, одат на нивните претстави, ги гледаат нивните филмови и чуваат нивни слики и постери. Сега би било ред да ги набројам, ама нема. Имало толку многу добри скопски глумци, што јас имам трема да не пропуштам некого. Тоа беше една плејада, почнувајќи од Петре Прличко, од Тодорче Николовски, од Драги Костовски, Драги Крстевски Амфи, после Ристо Шишков, Милица Стојанова, Гешовски, Нада Гешовска. Тоа се луѓе кои дадоа еден белег на театарот во Скопје. Многу убав беше. Многу убав театар беше. Супер беше. Имаше два балкона, имаше партер, ложа, се имаше. Тито памтам вака. Прогласено дека Тито ќе дојде во Скопје. Во сите места кај што ќе оди Тито, поставено, сите дуќани, сите онакви, се проверено, се онакво. И си провоѓам, ја одам и оп, на ќушето довоѓам кај Борово што е сега. Од кај чаршија, од таде Тито со Јованка на ќушето, трп застанува и ја на ќушето довоѓам. А Тито на путот тука и ќе врти навака да си оди. И се застанавме тука и му дигам рука, и он ми дигне, и Јованка се смее. И завртеа они, си отидоа, и ја навака, и ја со здравје. Е, тука со Тито се видовме. По краткиот престој во Скопје, синиот воз со претседателот Тито и неговата придружба го продолжи патот кон Гостивар за Маврово. Во 50-тите години, скопјани со гордост испраќале разгледници од својот град до своите пријатели во другите градови. Тогаш Скопје можело да се пофали и со својот изглед, и со својот шарм, и со луѓето кои живееле во него. За жал, тоа Скопје ни го однесе земјотресот. Останаа само старите фотографии и спомените на скопските игранки, на двоспратните автобуси, на излетите во Сарај и турканиците за кинопроекциите и фудбалските натпревари. Но остана и желбата да изградиме град на чии разгледници повторно со гордост ќе оставиме својот потпис. Во колективните скопски сеќавања, 50-тите години се врежани како некое си златно време во историјата на овој град. Во оваа епизода се обидовме да дознаеме зошто на тогашните скопски генерации плажите крај Вардар им значат многу повеќе од Азурната обала, скопската калдрма им вреди многу повеќе од Елисејските полиња, а скопското корзо и променада им значи многу, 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 многу повеќе од бразилските фешти и паради. Можеби е тоа затоа што Скопје е една мала, самобендисана, нарцисоидна паланка, а можеби Скопје е навистина центар на оваа планета, само што планетата допрва тоа треба да го дознае. Како било да било, ова беше Досие Скопје, епизода шеста. Ако не е, пај. Ти љубов сладок сон, ах, љубов нежен тон, дал знаеш колку среќен сега сум. Со тебе живот знај, е љубов како рај, и среќа лееш в наши срца ти. Ах, драга, знај, и овој час сум среќен пак ја. И љубовта со тебе е волшебен убав сон. Draga, znaj i ovoj čas sum srećen pak jaz. И љубовта со тебе је волшебен убав сон. Со тебе живот, знај, е убав како рај, и среќа лееш в наши срца ти. Ах, драга, знај, и овој час сум среќен пак јас. И љубовта со тебе е волшебен убав сон. Ах, драга, знај, и овој час сум среќен пак јас. И љубовта со тебе е волшебен